Граѓанската иницијатива Спас за Валандово, која води кампања против отварање рудници во оваа општина, тврдат дека се изложени на обструкции и притисоци, а граѓаните заплашувани со парични казни ако излезат на престојниот референдум. Нивните билборди, паноа и плакати за да се информира јавноста дека на 20 август има референдум, постојано се демолираат. Роберт Марков од иницијативата вели дека полицијата е информирана за сите притисоци што ги имале од стартот на кампањата. Истите обструкции се состојат од отстранување на сите промотивни материјали, како што се плакати, флаери, теради за анимирање на населението и нивно информирање за датумот на референдумот и последиците од отварањето на рудникот Казандол. Исто така забележуваме и дезинформирање на населението, одење по куки од индивидуи, дека доколку излезат и гласаат на референдумот, ќе треба да плаќаат по 3000 евро од фамилија. Ова е смешна лага која некои поединци им ја кажуваат на граѓаните. Од иницијативата реагираат што локалната самоуправа не истакнала ниту еден билборд за да се информираат жителите дека во општината на 20 август има референдум. Од таа причина младите активисти се одлучиле од врата на врата да ги посетат сите домакинства, а од вечерва да започнат и со трибини меѓу населението. Се изјаснуваат дека сакаат да живеат во чиста околина, екосвеста на високо ниво. Значи ние се обидуваме да го пренесеме тие и кон постарите, кои не се запознаени со оваа работа. Во тек сме со теренските работи, одиме од куќа на куќа, значи после следуваат трибини јавни во секое населено место, со цел секој да биде запознаен со опасноста од загадувањето. Денеска за доделените концесии за рудници повторно реагира од партијата Дом, од каде тврдат дека издадените концесии може да се раскинат врз основа на неисполнување делови од вклучените договори.